Над 2000 метри квадратни тревната површина во Штип комуналците од Штипски Исар за неполни два дена ја окосуваат со единствена цел. Ова година поради временските услови работата единица паркови и зеленило ја убавува повеќе операцијата косење и тоа на сите паркови површини булевари како и 7 стадиона кој ги одржува паркови и зеленило плюс стадионот Бргалница. Да. Кој е ефектот од тоа? Кој е превентивото фактички? Па пред се ефектот е тоа што имаме убав град, пред се луѓето за да можат во сите паркови површини, булевари како и кеот покрај река Бргалница и кеот покрај река Отиња да го посетуваат, да одмарат и да уживаат убавините на парковите површини. Акцијата за уредување на парковите и останатите зелени површини во градот во текот на еден месец се изведува повеќе пати. Ако лани во прошлата година се косеше во парковите површини два пати до три пати месечно, веќе оваа година поради временските услови како што кажав, се коси 3 до 4 пати. Ако се земе во предвид само парковите површини булеварите дисуваат 130 метри квадратни плюс покрај патеката на река Бргалница и река Отиња 30.000 и плюс стадионите околу 50.000 ќе станува збор над 220.000 метри квадратни каде што работата единица паркови и зеленило секопат е на терен и ги одржува овие површини. Засилената активност не е само акцентирана за уредно одржување на овие површини, но карактеристично за летниот период. Јавното комунално предпријатие Исер ги интензивира дневните обврски со цел ката дневните летни проблеми што поредко да се застапени на дневниот ред од дневни активности.